По минус 25, вчера имавме минус 20, денеска минус 12 степени. Во Битола ова предпладне е врнежливо, со слаби врнежи од снег, она како што рекои метеоролозите. Она што е најголем проблем се за граѓаните како да се движат по тротуарите низ градот. Денеска направивме анкета, има еден пример како да го решите тој проблем, да си монтирате синџири на вашите чизми. Слаб снег од синоќа во Битола, утринската минус 12. Она што сега прави проблем е новата снежна покривка која го покри мразот онаму каде што го имаше. Се чистат собраќениците низ градот, а почна механизацијата и на некои од тротуарите. За минувачите сега најголем проблем се тротуарите. Има и препораки без поголема потреба да не се излегува од дома, но велат дека мораат. Нема мраз? Абе мраз има, зима е сега. Внимавате, така? Па нормално се знае. Се снаоѓате по мразот? Добро е, фала на Господ, врвим нека. Тротуарите чисти? Чисти, не чисти, тие се, какви ше се. Много тешко. Овде па надолу по семафорите, па таму не се оди. Пропаѓаш. Препорачуваат, ако нема потреба, да не се излегва дома. Се имаме малце потреба и зато излеговме. По лекарства и кадра. Се чувствувам млад, нема проблем, добри чевли имам и така. Набавивте сега специјално за... Не, не, тоа пред две години. До пред две години? Пред две години, да. Чисти се тротуарите? Не. Али што да правиме? Тоа е дел од нашиот живот. Вие имате чизми специјални? Не. Не. Внимавате како одите? Морам. Велат, ако нема некоја поголема потреба, да не се излегла? Тоа важи за младите, за нас старите не. А како да се излезе од дома, а да не се слизните или паднете? Денеска сретнавме едно решение. Зимска опрема има. Да? Гледате? Шо носите? Па виде, синџири. Синџири за чевли? За чевли, да, да. Од кај ви се? Од Америка, ќерката ми донесе. Сега прв пат ги употребувате? Не, не, 2 години. Па не имало толку снег и мраз? Па кој немаше се заимако. Да ги немавте овие, не ќе излегвавте од дома? Не, не, не. А бре, има живот и какви убај се. Машини на широк сокак ја чистеше пешачката патека. Утрово најстудено беше во Маврово со минус 20, 18, под нулата во Азарополе, Крушево минус 16, Тополчани минус 15, Прилеп минус 13, Битола минус 12, Струмица минус 9, минус 8 во Девкелија. До крајот на денот променливо облачно и студено со повремени локални врнежи од снег со слаб интензитет, а во источните делови облачно со врнежи од снег со умерен интензитет. Ке дува умерен северен ветер. Највисоката температура на воздухот ќе биде во интервал од минус 10 до минус 3 степени. И утре времето ќе биде студено со умерена облачност, попладне облачноста ќе се зголеми и во јужните делови ќе има врнежи од снег со слаб интензитет, ќе дува слаб умерен ветер од променлив правец. До четврто ќе се задржи многу студено со благ пораст на дневната температура, а позначителен пораст на температурите ќе има од петок. Нови врнежи од дожд и снег се очекуваат во петок попладне и сабота предпладне.